Учениците од основното училиште Кочо Рацинија продолжуваат еколошката мисија на училиштето. Од вчера со нови активности за промоција на велосипедизмот како начин на транспорт и начин за зачувување на здравјето. Меѓу првите 10 училишта во државата кои го отвараат патот за вклучување во мрежата на велоучилишта. Проектот Едукација за велосипедизам има за цел да ги едуцира учениците од основно училиште на темата велосипедизам, деловите на велосипедизам, зошто е битно да се вози велосипедот од урбани во рурална средина, како тоа влијае врз загрејувањето на животната средина и колку е добро за здравјето и на децата и на возрастните. За таа цел, ние за проектот креиравме игра, едукативна друштвена игра, која е втора од два тип во Македонија. Првата беше Еко Мало, исто креирана од страна на нашата организација Екологи. Со тоа што втората игра е на тема велосипедизам, ја крстивме Вело Мало. Истата изгледа вака, кога што можете да видите на банерот. Со тоа што ово што го видите на банерот представува платформата за играње, која никогаш не е иста во текот на играњето. Тоа е текстот за оваа игра, бидејќи во секој момент платформата со секое наредно движење на играчите цело време се менува. Во проектот се вклучени 10 основни училишта на нивото на Македонија, 5 се од Скопје, 5 се од други градови. Ќе продолжиме да работиме исто така со овие вклучени школи, што е најава за нешто интересно што следи. Некои школи ќе имаат ексклузивно право да речеме да бидат дел од една национална веломрежа, која ќе се формира на почетокот на 2017 година, така да и основното училиште Кочо Рацинија ќе биде дел од истата. Едукативната игра Вело Мало е проект на Екологик од Скопје, а како ментори од основното училиште Кочо Рацин се вклучени наставниците Татјана Накиева и Емилија Костадинова Тасева. Ова не е прв еколошки проект на училиштето. Наставникот Накиева со учениците зад себе има и неколку награди во делот на екологијата, кои успешно се имплементирани како во училишниот двор, така и во село Блатец.